Во бегалскиот камп Дженин на западниот брег, децата си играат со играчки пиштоли на истото место, каде што израелските сили убиле двајца борци на исламскиот джихад само неколку часа предходно. Тие трчаат, пукаат и се кријат од имагинарни непријатели на оваа улица. Дупките од куршуми и крвавите дамки се уште се свежи од неодамнешната битка. Некои од децата се преправаат дека пукаат во воздух за да ја прослават смртта на паднатите другари. Нема страв, мојот единствен страв е Господ. Џубар има 12 години и има многу планови во животот. Тој вели дека сака да учи, да стане професионален фудбалер и борец. Минатиот петок го поминавме денот со него. Тој носеше пластична пушка на која имаше слика од пријател кој загинал додека се борел против израелските сили. Тој беше тука, тие беа таму. И потоа, пукотници, тој беше мртов. Айсар Аламер, локален командант на милитантната група Исламски джихад, бил убиен тоа утро. Неговиот погреб привлече стотици луѓе во Дженин. Податоците на Обединетите нации сугерираат дека ова е најсмртоносната година за палестинците на западниот брег во последните 15 години. Повеќе од 120 палестинци биле убиени на западниот брег, откако Хамас го нападна Израел на 7 октомври, убивајќи повеќе од 1400 израелци и предизвикувајќи ја војната на Израел против Хамас. Повеќето палестинци биле убиени од израелските сили за време на упадите во бегалските кампови за апсење на осомничени поврзани со Хамас. Нападите на еврејските доселеници се зголемиле и на западниот брег, а бројот на палестинци убиени од оселениците се зголемува. Во ова мало село, најмалку 5 палестинци биле убиени од еврејски доселеници во последните 2 недели, соопшти Палестинското Министерство за здравство. Мурат Обех вели дека бил застрелан. Спиев кога слушнав како преку звучникот на джамијата се објави дека има напад и на луѓето им треба помош. Побрзав на местото на настанот, го видов братучет ми како лежи на земја. Го ставив во автомобилот, кога се враќав за да им помогнам на другите, ме погоди куршум во грбот. Секојдневно се печатат нови постери на починати палестинци и се поставуваат на зидовите на палестинските градови. Со ескалирањето на насилството, многу мина овде се чини дека веруваат, оти војната повторно се приближува до западниот брег, поблиску од кога било.